15! Зошто, бе? Зошто се мачеле, трошеле волку хартија, трошеле толку време, толку луѓе испрашувале, толку жени, за да дојдете, ја што пише, наслов, да, значи, најново истражување во врска со размислувањето на жените при сексуалниот однос. Демек, жените кога се надуат, што размислуваат? Па питај човек што се разбира, бе, зошто трошите и пари, и листови, ја не знам што бе на народот. Во, знаеш како го викат Србите? Љубавни жулј. Или има тоа една пословица, вика, што веќи потисак, то бољи утисак. Праша ме мене, ја имам поминато и сито и решето у животот, бе. Што арчиш хартија, 300 чуда, кога можам се у 3 минути да ти расправам. Па жените, они, зависно од тоа у која годишно доба, мислам, у кои години се наоѓат, така и се понашат. Например, ако се у пубертет, она е у една таква фаза, кога го почнува сексуалниот однос, она сака, ама стегната е. И леже горе, и сега ти напињаш, ме разбираш, работиш се, трудиш се, она леже, нојсто увис, гледа у таванот, и цело време и у главата, леле, мама да не ме разбере, да не ме каже на тате, тате може да ме натепа. После тоа иде фаза негде помеѓу 22 години и 27-8 години, кога више има дечко, ама сака да мрдне и троја настрана. Града јадиш секој ден не бива, нели? И што, сега ти исто сакаш се докажеш, де пробај вака, пробај нака, ча налегниш горе, но и стугови со она гледа у таванот, и цело време и се мота у главата, леле, да ме разбере дечкото што може да ми направи, може да ме остави. Брука ќе пукне у градот. Значи, цело време се работи за некој грч. После иде една фаза, кога што она малку се олабавува, меѓутоа пак не е доволно олабавена у сексуалниот чин. Значи, ти работиш, она пак и се дојсте горе, гледа у таванот. И сега ти шо фајдо ти сакаш се докажеш, сакаш да оставиш впечаток се, кога она леже и цело време мисле, теле да не останам трудна, да не останам трудна, и пак не е тоа што треба да биде. После имаш една фаза, кај што више она е мажена, има фамилија, има деца, има се, ама и мрда опашот, ме разбираш? Шанка бабу, лево, десно. И пак легната горе, но исте увис, ти напињаш, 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 сакаш да оставиш убав впечаток, така? А не и се цело време у главата ми е да не ме разбере мажот, да не си ја растура фамилијата, нити не изе скроз убаво, нити тебе скроз убаво. И на крајот имаш една фаза више, кога више тие работи ретко се практикуваат, тоа се вика климактериум, и она сака да твоите потреби или сопствената да ја задоволе, исто, почнува сексуалниот чин, она леже горе, но исто на таванот и вика, леле, мажу, што сме ни легнати, јазик да ние, а таванот стигнал више за варасуење. Бре, ене, и наму пајажина има. К15!